Колку нивото што е на фекалии, вода со фекалии на улица, толку е во куќниве шахти. Не можеме воопшто да користиме ни машина за перење, ни ВЦ, ни се, та вода оди в канализација што оди. Кај мене беше запушена канализацијата, мислам, тогаш све од ко беше невремето, све што беше влезе кај мене во канализацијава. Викнав, не дојдоја, исчистија. По некое време повторно, значи, се наполна, уште кој ја отворија шахтата, беше полна шахтата. И му реков, ова шахта треба да е празна. Болест можеме, деца имаме малечки, некоја болест да закачиме и стварно не е фер, не е фер. Најповеќе штета сега имам јас дома. Дома цел полно ми е, мене тука ми е кујната, тука ми е сите со си килими, перални, што да ви речам, цела куќа што треба. Све ми е преполно, имам многу оштета голема, миризба, уште имам вода тука натре. Бараме да се исчисти ова уличнава канализација. Дополнителен проблем е и што нашава механизација моментално на сервисирање. Денес, во текот на денов, очекуваме да биде санирана и да ги пуштиме пак на терен, да исчистат линијата, па да видиме дали со тоа ќе се реши и имат само проблем во услови на големо невреме или при мали врнежи ќе имат, па да знаеме како ќе реагираме. Константно ќе го следиме и ќе го сервисираме тој дел, тој потек.